дупки во светот. Сериозно? Мало шишенце? Јас имам средно. Леле, погледнете го ова огромно шише со желе од мед! Прекрасно! Ха! Џејн го доби најмалото! Мајк, не осмелувај се да ми ги допреш слатките. Мои се и јас ќе ги јадам. Леле, колку е вкусно! Исто така се претвора во мастика за џвакање. Мајк, твој ред е. Мило ми е што јас почнувам. Ајде да го отвориме, да го истиснеме. Колку е апетитно и вкусно! Сакам уште! Сакам да го испијам целото шише! Знаете, никогаш немам пробано толку вкусна храна. Па, ја истиснав и последната капка. Кажи му збогум на шишето. О, се заглави! Ау, Мајк! Што направи? Ми се заглави во косата! О, не бива! О, косата моја! Упс, јас ќе смислам нешто. Еве, готово! О, се врати! Мајк, не го прави ова повеќе! Луѓе, многу сте смешни! Ќе направам балон! Ха, толку е огромен! Па, Бреди, твој ред е! Одлично! Ајде да го отвориме шишето. О, баш и не ми оди! Не можам да го истиснам! Ау! Упс! Извинете, дечки! О, ти си никаквец! Беше незгодно, ама ми текна нешто. Ќе си повикам хеликоптер! Ало! Ми треба хеликоптер! Еве го! Спушти го јажето! Па, ќе го врзам околу шишето и ќе го подигнам! Леле! Навистина го кренаа моето огромно шише во небото! И право во мојата уста! Јуху! Моето вкусно желе! Колку е слатко и неверојатно! Ве сакам, луѓе! О, таа е луда! Што? Толку мало пакување Принглс? Сериозно? What? А што е со тебе? А јас имав многу среќа! Чекај, Бреди ги надмина сите! Толку сум среќна! Имам огромно пакување Принглс! Па, немојте да љубоморите! Џејн, ти почнуваш! Па да, пак го имам најмалото пакување, ама сепак има нешто. Што, само едно? Тоа не е доволно. Нема ништо повеќе. Па, ајде да го пробаме тоа што го имаме. Многу е мало, ама е многу добро. Мајк, твој ред е. Навистина? Ајде да го пробаме! О, чоколадните чипсови се супер! Ова е прв пат да го пробам ова! Фантастично е! О, изгледаат вкусно! Навистина сакам едно. Девојки, мислам дека имам проблем. Раката ми се заглави во пакувањето Принглс. О, не можам да ја извадам, девојки. Леле! Што е тоа? Па, дозволи ми да ти помогнам. И јас ќе помогнам. О! Чекај. Можам да каснам малку? Ау, главата моја! О, нема ништо. О! Еј! Ништо не останало! Како можевте да го направите ова? Бреди, ајде! Јуху! Ајде да погледнеме. О, не можам да го дофатам. Знам, само ќе ја превртам кутијата. Леле! Погледнете го целиот мој чипс! Имам цела планина од нив и се толку огромни! Во шок сум! Буквално е со големина на мојата глава и е многу вкусен. Одлично! Одиме понатаму. Чекај. Идеја! Ми треба огромна чаша. Ќе ви покажам што ќе направам. Совршено! Го кршиме огромниот чипс на мали парчиња и фрламе сѐ во огромна чаша. Треба целосно да ја наполниме со парчиња чипс. Oh, yes? Леле! What was that? А сега, најинтересното нешто е да се стопи сѐ. Ќе биде забавно! Тргнете се настрана! Погледнете го тој фрлач на оган! Колку е кул! Сега имам огромна чаша стопено чоколадо. Леле! Овие чаши се толку кул! Време е да се испие! Погледнете ја мојата кул сламка! Го обожавам ова! Изгледа вкусно! Бритни, може ли да споделиш? Не, не сакам да споделувам. Оваа огромна чаша чоколадо е само за мене. Не знаев дека Бритни е толку алчна. Но, ние имаме специјални сламки и можеме да го испиеме целото чоколадо преку нив. Awesome! Мајк, ова е толку вкусно! Го сакам чоколадото! Што? Леле! Каде е? Не е можно да сум го испила сето тоа! О, не! Вие ми го укравте чоколадото! Упс! Ха, не фатија! Смешно е! Каква мала коцка Малтизерс! Дефинитивно е многу вкусна. Што? Ура! Имам огромна коцка бомбони Малтизерс! Леле! Oh my God! Мајк, погледни го тоа! Holy moly! Конечно, среќата е на моја страна. Но ќе започнеме со Бритни. Па, јас навистина го имам најмалото. Ха, знам што да правам. Леле, има нешто внатре. Тоа е гумено мече. Ова е толку кул и неверојатно вкусно. Сега го враќам капакот и ја пробувам самата чоколадна коцка. О, леле! Ова е толку вкусно! Мајк, твој ред е, ајде! О, да! Ајде да го пробаме! Леле! Внатре има Скитлс! Моите најомилени бомбони во светот! Oh my! Па, јас ќе јадам Скитлс за сега, а оваа специјална сламка ќе ми помогне во тоа. Ќе биде толку брзо! Њам! Сега да се вратиме на самата коцка. Ха! Гледајте! Ја скршив и сега има многу бомбони! Сепак, не допирајте ги! Ќе изедам сѐ до последното топче. Па? Уф, тоа е тоа! Ги сакам Малтезерс! Ред е на Џејн! Ура! За почеток, ќе ја скршам оваа коцка. Леле! Чекајте, луѓе! Уф, многу е тешко! О, пазете го, ама не го јадете! Дали го мислите тоа што го мислам и јас? Маршмелоус! Цела планина од нив! Неверојатно е вкусно! Го обожавам! Толку е меко и... Еј! Што правите? Вкусно! Леле! И толку е големо! Ми се допаѓа и мене! Убаво! Зошто ми ги јадете бомбоните? О, таа забележа! Вие сте ми пријатели, ве молам да не ги јадете. Иако, добро, имам цела коцка со задоволства. О, вкусно! Ви благодарам! Леле, мало колаче на стапче, колку е слатко. А што е со тебе? Леле! Па, јас имам средно колаче на стапче. Исто така е убаво. Што? Џејн? Да, јас имам огромно. Не, Бритни е прва. Навистина? Ура! Изгледа толку апетитно. И вкусно е. Ама, тоа е сѐ. Кој е следен? О. Не, не, не. Мој ред е, Џејн. Каснувам. Толку е убаво внатре. Сакам и јас да пробам. О! Мој ред е? Да! Да го пробам моето огромно колаче на стапче. О, навистина е тешко. Не можам да го кренам. О! Man. Не бива! Добро, можам да го пресечам. Па, сечењето не е лесно, ама можам да го направам. О, навистина успеав! Изгледа убаво и многу вкусно. О, вкусно! Yummy. А може ли да пробаме моето колаче на стапче? Па добро. Ти благодарам многу, Џејн. Најдобра си. Нереално вкусно! Пријатно јадење, пријатели! Леле, цела кофа со Малтизерс бомбони. Чекај малку сепак. Погледни го тоа. Мајк има цела кофа, а Енид има огромна кофа. О, Боже, неверојатно. Да почнеме со среда. Зошто јас ја имам најмалата? Знам. Oh, yeah? Јас имам специјална цевка. Можам да ги извлечам сите бомбони без воопшто да си ги извалкам рацете. Лесно и вкусно. Одлично. Мајк, ти си на ред. Добро, јас сум на ред. И јас имам нешто. Погледни го тоа. Кул работа со тобогани. Ќе можам брзо да ги изедам сите Малтизерс. Ќе биде неверојатно интересно. Да ви покажам. Зглобив огромен тобоган. Сега ги ставаме Малтизерс бомбоните тука. И погледни како одат. Толку е забавно! Леле! Да пробаме! Њам! Ајде пак! О, ова е гениално! Прекрасно! What was that? Њам, њам, њам! Колку кул! О, изгледа тоа е тоа. Малку тажно секако, но ред е на Енид. Ајде! Да, ќе пробам. Толку се огромни. Колку е вкусно ова! Што? Сакаш да споделам? Со тебе? Ха, нема шанси. Мое. Дефинитивно не сум расположена за делење. All right. Добро, тогаш. Сама ќе ги земам сите Малтизерс. Треба да ја исечеме вистинската дупка во масата. Тогаш ќе успеам. Користејќи го нашиот фрлач на оган, го гориме ова и еве не. Што? Каде ми се бомбоните? Среда! Ти ли изеде се? Како можеше? Требаше да споделиш. Можеш да го довршиш ова. Леле, какво мало пакување житарки! О, Среда има стандардно, а Енид има огромно! Погледни го тоа, џиновско пакување житарки! Неверојатно! Мајк, ќе почнеме со тебе. Ми текна гениална идеја! Можам да јадам житарки на мала маса од мала чинија. Да ги истуриме во нашата чинија. Толку е гениално, нели? Прво ги ставаме житарките, па истураме малку млеко врз нив. Ова ќе биде навистина вкусно. Треба да го пробаме што е можно побрзо. Влегуваме со лажица. Њам! Но мал оброк брзо завршува. О, престанете да се смеете. Ќе се исчистам и ред е на среда. Секако. Веќе си подготвив чинија и лажица. Истурам житарки во чинијата, додавам малку млеко. Совршено. Рака. Не сакам да си ги извалкам рацете. О, колку вкусно. Добри се, иако се шарени. О, Боже мој! Сакам уште малку! Фала, рака. Чао. Енид, ти си на ред. Let's go! Одлично! Како да го изедам ова огромно пакување? Да, ми текна генијална идеја. Веднаш се враќам. О, чекајте ме! Was that? Па, бањата дефинитивно ќе ми заврши работа. Немам огромна чинија, но имам огромна када. Го истурам млекото право внатре. Дефинитивно имам доволно за да ја наполнам целата када. До последната капка. А сега можеме да ги ставиме нашите житарки таму. Колку се убави и шарени! Прекрасно! Има толку многу од нив! А сега останува само јас да пливам таму. Да влеземе! О, да! Можеме да се бањаме и да се освежиме. О, моето пајче! Okay. Да не се удави, па да го ставиме. Интересно. Ова е толку добро! Пајче, сакаш малку? Пробај! О, каква мала крофна! Помала е од ноктот на Среда. Енид има обична. А Мајк има огромна крофна. О, Боже! Среда пак го има најмалиот дел. Престанете да се смеете. Јас ќе почнам прва. Мојата крофна е повкусна од сите ваши заедно. Само ја гмечиме. Успеа. Стана рамна. И сега е со поголема големина. Вкусно, навистина ми се допаѓа. Па добро, изгледа тоа е тоа. Сега е ред на Енид. Ура! Мојата крофна ме чека! Толку е слатка! Погледнете ги моите усни! Толку се убави! А, Мајк, што правиш? Не те бакнувам тебе! Извини. Трошките се толку добри! А сега е време за крофната! О, колку одлично! Сакам да изедам се! Њам, њам, њам! Ба, сега е мој ред. Мојата крофна е толку огромна. Треба да ја измериме. Сфатив. Ми дојде идеја. О, извини, Среда. Не сакам да се извалкам. All right, all right. Да одсечеме едно мало парче. Awesome. Леле, колку вкусно! Сакам уште! Мајк, треба да побрзаш, на девојките им здодеа да чекаат. О, тие веќе си заминале. Па, нека биде така. Не ми треба никој освен мојата крофна. Таа ќе ми ги замени пријателите и сите оброци. А, не знаев дека ќе ми дојде крајот. Уф, мојата омилена крофна. О, Мајк го заврши својот оброк по 100 слоеви. Се сеќаваш ли на нас? Помина 101 година, Мајк. О, ти благодарам што беше со мене. Ред е на ново задоволство. Што се овие копчиња? Ова изгледа интересно. Дали да притиснеме на него? Ам, што се случува? О, погледни го тоа! Тоа е мало чоколадце! О, минијатурната храна. дадо. Но нема ништо повеќе. Што ако го притиснам копчето пак? Енид, сега е мој ред. Го притискам копчето. Леле! Чоколадо е, но дефинитивно е поголемо. Го вадам пакувањето и морам да го исечам чоколадото на мали парчиња. Го користам мојот нож за тоа. Така е подобро. Знаеш што? Ми текна една идеја. Можам да си направам свој мал ковчег. Ќе биде од чоколадо. Погледни колку е сладок. А сега сакам да го пробам. Да видиме. О, леле! Ова е вкусно! Би сакала да имам ваков ковчег за себе. Мајк, ти си на ред. Како што ќе кажеш, Среда. Па, ништо не гледам. Дали нешто лета кон нас? О, не! Огромна чоколада! Доаѓа од Вселената! Девојки, чувајте се! Метеоритот лета од небото токму сега! О, толку е опасно! Спасувајте се! Девојки, што да правиме? Знаете што? Треба да ги извадиме феновите за коса и да ги насочиме кон чоколадото за да се стопи. Вашите фенови за коса се ништо во споредба со мојот фрлач на оган. Така е подобро. Скријте се под чадорот. Ова е толку кул! Чоколаден дожд! Леле! На. Ги сакам чупа-чупс. И јас, особено кога ги има 10! Ти немаш многу? Ха, да, дефинитивно. Венздеј, ти почнуваш прва. А, како да ја извадам обвивката? Реков, оди си! Ќе ми помогнеш ли? Не ги сакам овие бомбони. Мајк, можеш ли ти ова? Ха, лесно! Всушност, не. Жал ми е, Венздеј. Нешто? Среди ги овие чупа-чупс. Браво! Thanks. Bye bye. Па, време е да пробам. Прилично кул. Готова сум. Да, 10 од 10. Па, конечно е мој ред! Овие чупа-чупс се толку слатки, а јас имам брилијантна идеја! Да ги ставам сите во едно посебно мало пакување и да ги издробам! О, Мајк, што правиш? Ова е некој нов трик? Бабо, направив слатки трошки! Го макам мојот чупа-чупс таму и има многу подобар вкус. Законе! Леле! Вкусно! Oh my God! Кул! Бабо, пробај го твоето! Во право си, внучко, но со кое да почнам? Право смукалка? О! О! Бабичке, толку си смешна! Погледни си ја косата! Баба не е задоволна со ова. Сакав да ти помогнам! Што се случува? О, ѓубре! Ти благодарам, внучко. Оваа бомбона е многу вкусна. Ајде да ги пробаме и сите други. Леле! Сакам и јас! Ти веќе го изеде твоето. Сега е ред на баба да ужива во овие прекрасни чупа-чупс. О, мислам дека ми се заглавија во устата. Мајк, те молам, помогни ми брзо. Те молам, те преколнувам. О! Упс, мислам дека претерав. девојка. Тоа сигурно. Ќе ми треба вилицата. Но слатките се многу вкусни. Ќе ги јадам едно по едно. О, уште едно. И последното. Браво, бабо. Добра работа. Yes! Закон. Едно зрно пченка и тоа е сѐ? Ова е некоја шега? А баба има седум, осум, девет, 10? О! Па, па, па. Тоа е добра порција. Мајк, мора да бидеш внимателен, а Венздеј е всушност прва. Не разбирам. Како се јаде ова? Почекај малку. Да внесеме малку оган. Епа, сега е готово. Добив пуканки. Совршено. Да пробаме. Бабо! Oh my God. Не мораше да го правиш тоа. Ти, благодарам. Твој ред е. Па, еве ја мојата пегла. Прекрасна сум. О, тоа е жешко. Време е да направам пуканки. Ги ставам зрната на пеглата и воала, имаме вкусни пуканки. Ова е неверојатно! Бабо, тоа е кул! Твој ред е, Мајк. И јас имам идеја како брзо да направам пуканки. Всушност, имам специјален апарат за пуканки. Сега можам да направам колку сакам порции. Одлично! Толку е вкусно! What's the matter with you? О, не, Мајк, не го прави тоа! О, тоа е лоша идеја. Овој апарат дефинитивно ќе се расипе. О! Закон! Види колку пуканки имаме сега! Леле! Послужете се! Има доволно за сите! Тоа е мастика? Една мастика е добра, но 10 се дефинитивно подобри. Погледни ја оваа висока кула од мастики! Лудо е! Бабо, почни, гладна сум. Па, јас имам само едно пакување. Види колку е розова и убава. Ми се допаѓа. Можеш да почнеш, Венздеј. Не ја заврши. Не ни забележав. Па, ќе ја изедам со задоволство. Види, баба ќе надува балон. Упс. Готова сум. Прво, сакам да се ослободам од пакувањето. А сега ќе направам една огромна мастика. Изгледа совршено. Но тоа не е сѐ. Види го ова. Ќе направам нудли од оваа мастика, сега како колбас од мастика. Ја вртам и еве не. Леле, Мајк, види. Венздеј има одлична идеја. Браво! А всушност, и прасенцето е многу смешно. Погледни го тоа. Па, време е да ги изедам моите нудли од мастика. Совршено. Мајк, твој ред е. Ура! Но, о, тоа беше лоша идеја. Ќе ја земам брзо. Па, да започнеме. Се прашувам колку ќе биде голем мојот балон. Тоа е одлично! Ајде, уште малку! Можам дури и да си играм со него! Леле! Ова е толку забавно! Мајк, леле! Да, имам кул идеја! Можам да изградам цела планина од овие мали балончиња! Леле! Види го ова! Упс! Мислам дека летам! Помогнете ми! О,